Здружението на надаватели на комунални услуги на Република Македонија, АТКОМ, денеска одржа регионална средба со директорите на јавните претпријатија и работилници за одговорните лица во истите, со цел собирање податоци од Источниот плански регион. При тоа директорите на издвоена седница ги разгледаа потребите и проблемите на јавните комунални претпријатија со насоки за понатамошно дејствување. АТКОМ, Асоцијацијата на даватели на комунални услуги во Република Македонија, во својата редовна програма за работа има предвидено организирање на обуки за претставниците на комуналните претпријатија во врска со изработка на бенчмаркинг студијата. Тоа значи ќе се формира нов портал во Република Македонија, кој ќе се вика МакБиз, каде што комуналните претпријатија сите податоци за тековното работење ќе ги пополнуваат директно во тој портал, веб портал, така да сите заинтересирани страни, пред се надворешни донаторски куќи, министерства, разни фондови и агенции, од тој портал ќе ги црпат информациите за состојбата во комуналните претпријатија и понатаму ќе ги користат за свои сопствени потреби. Ова обука, да кажеме, е поделена во два дела. Значи, еден дел е практична обука за вработените во комуналните претпријатија, кои што ќе го вршат пополнувањето на тие прашалници во тој портал и понатаму ќе ги ажурираат податоците на годишно ниво, за да може да се користат тие податоци за различни употреби. А вториот дел од денешната обука, да кажеме, е состанок на директорите на комуналните претпријатија. Посебно во друга просторија имаме состанок на кој се разгледуваат актуелни прашања и проблеми кои што се врзани со нашето редовно работење. Раководителите на секторот во комуналните претпријатија имаа практична вежба за внесување податоци на Макбиз.орг, национален бенчмаркетинг портал на јавните комунални претпријатија. Покрај тоа се дискутираше и за системите за мерење на перформансите, како и за развојот на капацитетите на претпријатијата, со цел подобрување на ефикасноста на комуналните услуги.